Да, ние сме за еколошка такса за фосилните горива и тоа е секаде така, затоа што едноставно таа праведна транзиција од фосилни кон обновливи извори на енергија бара и финансиски средства и се разбира дека потребно е не само да се мотивираат и граѓаните и бизнис секторот да вложува во обновливи извори, туку и да се демотивираат, односно да се намали потрошувачката на фосилни горива и во тој контекст и секаде, нели, се зголемуваат овие даноци што се однесуваат на фосилните горива или, како ние зелените сакаме често да кажеме, тие скриени субвенции кои што практично ги користат за фосилните горива. Се согласувам, клучно прашање е навистина овие средства што ќе се собираат во буџетот по овој основ да бидат наменети за она што значи здрава животна средина, борба со климатските промени и затоа и ние како ДОМ со години наназад предлагаме посебен фонд за животна средина во кој би се лоцирале сите средства кои по различни основи се собираат преку даноци, значи не е само овој од горивата, туку има и други, за да тие потоа бидат наменети точно со оваа цел, нели, за намалување на загадувањето, за транзицијата кон обновливи извори на енергија и тоа секако да биде транспарентно објавено и достапно за информација за сите граѓани. Она што мене ме интересира, претпоставувам и вас ве интересира, каде ќе одат овие пари? Така е. Ако се формира, што е идејата за тој фонд за животна средина, кој ние инсистираме да се формира, е дека тие пари по различни основи, оти не е само транзицијата и обновливите извори приоритет за заштита на животна средина и клима, исто така и енергетската ефикасност. Значи, инвестирања во така наречено еколошко земјоделие, во екотуризмот. Значи, повеќе има можности, затоа што заштитата на животната средина и климата е многу широка област, практично тоа значи менување на концептот на оваа линеарна загадувачка економија. Нашата недоверба каде е? Каде ќе одат парите? Така е, граѓаните, мислам дека тоа е клучното прашање, дека се разбира не е популарно, нели, да зголемувате цени на горива, на било што. Ма, видете, не е проблем, на пример, јас да отидам во Хрватска на Плитвички езери да платам, да, тоа се подразбира, знам каде одат парите. Така. Каде ќе одат овие пари? Така е. Клучно е овие пари да се наменат за транзицијата кон обновливи извори. Има утврдено до сега или? Јас не сум видела дека е направен таков план. Да, уште оти тоа вчера, мислам, на влада помина, на влада. Така, треба да дојде во собрание, сигурно ќе има дебата на оваа тема.